Нова стамбена зграда на улица Стив Наумов во Битола, која на прв поглед оддава комфор и квалитетно урбано живење со 14 станови и еден куп мали деца. Но тука 10 месеци се случува вистински хорор. 60-годишната Блага Крстик, која живее искинато парче живот на приземјето во самјачење и изолација, не комуницира со никого, излегува и влегува преку балкон понојки на рана утрина, и онака агресивно им прави зулуми и пакости на комшиите. Најмногу страдаат првите соседи Лиле и Кире Враговски, бидејќи кај комшивката пукната е водоводна цевка и целиот стан им е во влага и мувла. Ниту полиција, ниту суд, ниту некоја друга институција не и најдоа чаре од јуни до сега. Станот ни е оштетен 100%. Не се живее натре од влага, од... На вода газиме. На вода газиме. Нико не презема мерки. Дојде полиција, социјални грижи, во судо дадоме. Ма никој, не знам уште кај да појдиме. Не знам кај да појдиме. Значи, таа е на сите факторија. Значи, ништо никој не може не се. Комшиите исто така се потресени и загрижени, сите со страв да не ги потпали агресивната старица. Од јуни месец веќе се бориме со овој проблем. Значи вода течи во стано, на плин мириса зградата. Значи неподносливо станува. Ризично е, значи дете да излезе надвор и возрасен нормално. Ми се заканува. Значи со се што ќе дојде при рака се обидува да агресивно едноставно почнува да станува. Јас сум загрижена за мали деца, за малите деца веќе како и ќерка ми, како и незините деца. Многу страшна работа. Ни е страв, кантата е запали. Овде во континјерот што му е надвор, ние страхи куќите да не ги запали. Од полицијата им велат дека им е потребен судски налог за да влезат. Од Центарот за социјална работа немаат предмет ниту диагноза за старицата, а судот е заглавен во постапка во која излегува дека човечките права на старицата се над сите останати станари кои во услови на епидемија со COVID-19 нехигиената, влагата и мувлите се многу пореална опасност. 4 суди дојде. Ма како еден не реши од судите да ние не баравме ништо. Да се отвореше вратата, да се санираше штетата и да се продолжеше понамо. Ама тоа не се случи. Бидејќи сите мијат раце, останува основниот суд да го пресече Гордиевиот јазол. Одлука за постапување има, но надлежниот судија користи една од владините мерки за чување на децата, бидејќи жената му е матичен лекар. Проблемот е во доставата, оти старицата е вешта и недостапна. Потоа би следела жалбена постапка, се до правосилност, додека не би стасало извршувањето, до кое станарите се опасно загрозени, а институциите старицата ги врти на малиот прст.